Пандемиска дружба со дваесетина дечиња прерасна во најголема хуманитарна акција за собирање на новогодишни пакетчиња во Македонија. Се започна спонтано во 2019 година, кога сакав да ги извадам од дома исплашените дечиња и да им ги оттргнам мислите, раскажува охриѓанецот Виктор, кој секоја сабота им одржувал часови на дечињата на маалското игралиште. Тогаш моите другари кои се далеку од родната грутка ми испратија пари да им купам пакетчиња. Од тој миг не стивнуваа пораките од наши сограѓани кои сакаа да ги израдуваат децата и успеа. Сред пандемија собравме 2000 пакетчиња. Оваа акција толку ме трогна што одлучив да ја организирам и лани, кога се собраа 6500 пакетчиња кои беа поделени низ 30 градови во натрешноста, вели Виктор, кој не очекувал ваков одзив. Кој би очекувал дека ќе се случи нешто такво за време на кризи, за време на такви, на пандемии, на чуда, кој би очекувал дека ќе се сплоти до толку народот? Ќе извојам едно другарче мое, Дарче. Тоа е детенце со моја возраст, со церебрална парализа е и, мислам, секогаш го оставам него како за на крај, пред Нова година. И кога ќе го посетам кај него, ми е како да сум ја исполнил мисијата за годината. Во организација на хуманитарната акција се вклучени деца и младенци од 12 до 35 годишна возраст, кои со трепетлив глас раскажуваат зошто одлучиле да бидат дел од оваа мисија трета година по ред. Малите нешта се среќа едноставно. И не верував до толку дека ќе доживеам такви сцени, да речем, емоции и слично. Во една пекара, случајно тука налетавме, бевме гладни, дури тоа пакетче што го подарив, детето плачеше од среќа и тоа беше знак дека среќата е во малите нешта. Но децата беа насмеани и уживаа во поклоните, исто како и ние што уживавме во нивната насмевка и среќа, поради тоа што тие не го виделе тоа и не знаат како е. И ние со нашето малку ќе овозможиме да се донеси насмевка на секое детско лице, затоа што да, Дедо Мраз постои, тие тука за нас. Охриѓанецот Виктор испрати порака до сите луѓе во нашата Македонија и оние далеку од дома да даруваат, да бидат хумани, да се соберат што повеќе пакечиња кои најпрвин ќе им бидат доделени на децата со попреченост, оние без родители и семејства од ранлива категорија. Годинава за прв пат главниот настан ќе се одржи на градскиот плоштад, каде ќе има многу забава и пакечиња за сите дечиња, кои од училиштата со организиран превоз ќе бидат донесени на плоштадот. Локалната самоуправа им отстапила простории, каде активистите приготвуваат колачиња, прават орнаменти кои потоа ги продаваат, се со цел да се соберат што повеќе средства за дечињата од цела Македонија.